Потребно е да се извозат 20 километри од Гевгелија по асфалтирана лента, што во последните неколку километри преминува во Макадамски пат, за да пристигнете до омиленото излетничко и викенд место на Гевгеличани, наречено Смрдлива вода. Овој локалитет всушност представува воздушна бања, распослан во еден мал кањон на најисточниот дел од Кожувскиот масив. На надморска височина од 630 до 700 метри, онаму, каде што е и каптажата на минералната вода, е изградена викенд населба, сместена на падините на неколку планински височини. Над самиот овој простор се издига врвот Кечикај, а од северозападната страна, локалитетот Смрдлива вода е заграден од врвот познат како Две уши. Средиштето на самиот локалитет се протега меѓу две планински рекички, наречени Цреша и Сливка, кои што се соединуваат на влезот од овој простор во Конјска река, позната уште од давнина како Златоносна река. Имено според старите преданија, за потребното финансирање на војската уште во времето на Филип и на Александар Македонски, овде се миело златото што го имало во речниот песок и во наносот. За тоа време, веројатно сведочат и овие огромни купишта од камења лево и десно од коритото на Конјска река. Камењата се вадени од коритото за полесно да се мие златото од речниот песок. На жителите од Конјско и на овчарите од околните села, овој живописен локалитет им бил познат уште од дамнина по минералната вода со мирис на расипано јајце, по што и просторот го добил името. Селаните кои што овде ги обработувале своите ниви, ги одбегнувале изворите на минералната вода со крпи на носот, сметајќи дека таа е штетна по здравјето. Според кажувањата, така било се до 1936-37 година, кога за прв пат еден шумар почнал да ја користи и да ја пие водата. Стравот бил надминат, а минералната вода, најпрви меѓу локалното население, а потоа и надалеку се прочула по својата лековитост. Лековитата вода и овој локалитет не биле достапни за пошироката јавност се до 50-те години од минатиот век. Во 60-те, предпријатието Негорски бањи овде ги гради првите објекти и бањи. Убавата и дотогаш недопрена природа на овој дел од Кожув станува се попозната, што и условува се помасовно гевгеличани и не само тие, да ги градат овде првите викендички. Фасцинантните пейсажи и водата привлекувала во празнични денови, а и преку летото, на мал простор, овде да престојуваат и по 2000 луѓе. Сегашен пензионер, инаку некогашен директор на Негорските бањи, Љупчо Ашиков, се присетјава на времето кога овде се правеле импровизирани колеби од папрат, само да се остане некој ден повеќе и да се ужива во се она со што е даруван овој простор. Почна званично да идат луѓе после 61 година. Од 50 година до 60 година горе до се афермираше како таква, како лековита вода, да може да срешат луѓето од бубрези, каменов бубрег, песок и така наке. После 60 година, ние тука, бањата Негурци, ви беше доделено и, етовалишто Смрдлива вода. Јако не беше още регистрирано како етовалиште, али сепак луѓето се собира и не пита дали се вика етовалиште или не. Важно и да сами. И сега, ние кога дојдовме тука, наследовме само папратни колиби. Колиби кои што самите селани си ги правиле, тие што имале потреба од тоа да може да бидат негде за сместени, нали? Да не бидат тептен на воздухот оставени. Со нашето доваѓање на Смрдлива вода од страна на Негорските бањи и самиот персонал кој што беше, мораше да се преориентирава Смрдлива вода. Тоа што го наследавме со папрот, тие и запаливме, а потоа, разбираш, се изградија провизорни кампови од лесен материјал, бидејќи да немаше пат преко планината Кожув да се дојде до тука.
луѓето порано иделе со сконји и некои други. Со шатури и кампови кои има, луѓето доаѓа тука па дневно, да ви кажам, може би 1000-1200 души. Бидејќи да има ново овај гости, нужно беше да се таа провизорна кујна која ние бехме организирале, може да збере 30-40 души, а туга имаше 1000-1200 дојдени туристи, како да ги кажеш, на лечење или пак на излет. Нужно беше да се направи ресторант. Ресторант е направен и он може да прими и сега, и тогаш, може да прими околу 100-120 особи на една смена. После 60-та година почна масово да е посетуват смрлива вода и предпријатијата изградија свој здание, така наречени викендици. Прво беше железничката, ова зграда изградена, по неја разбираше железничарите со посебни шатори и да разбираш цела група. И тие од 7 по 20-21 ден према лекарските ова потреби, нали, да пијат од самата вода. После изградија кампови Нончака Мишова, од Велеса, текстилната ова фабриката и друзи, по едно 20 до 30 кампови, едно на друго поврзани, значи, со тоа се здоби една друга гледка, се створи на смрлива вода за разлика од преди 60-та година. И потоа почнаа и приватни да градат свои вилички, така наречено, помалечки, али почнаа после и да од тврд материјал да градат и други објекти. Од пред 40-тина години локалитетот Смрдлива вода е буквално нападнат и е своевиден пример за тоа како не смее да се злоупотребуваат природата и просторот. Овде се изградени над 600 викендички, би рекле една врз друга, без почитување на каков било урбанистички план, па се добива впечаток дека населбата има можност да се најде и во Гинисовата книга според густината на изградеността. Населбата има повеќе мала, меѓу кои именувани и вака. Ова е првата изградена вила во Смрдлива вода, наречена Божена, за потоа овде да никнуваат од импровизирани колеби, па се до објекти што вистина пленат со својот изглед. Факт што ни беше предочен за добро или не, е што голем број од собствениците на викендичките овде не доаѓаат со години. Но има и повеќемина такви влюбеници на овој простор, кои што го минуваат буквално секој слободен ден, посакувајќи Смрдлива вода да стане и поорганизирана средина. Ни сум во Смрдлива вода, а по-конкретно последните 10 години сум интензивно тука, секој сабота и недела, и користам обавините на планината, имам изградено викенд кујкичка тука, правам и друга кујка тука за децата, и јас мислам дека секој граѓанин, секој човек кој ќе доде Смрдлива вода, ќе биде задоволен, бидејќи што го пружи Смрдлива вода, мислам дека друга планина и Кожов планина, други планини него пружат тоа. Јас сум секој сабота и недела реков, и со джипот си одам горе во планината, према Мала Рупа, према Асан Чешма и Любимецу на собирање на билки. По-конкретно, збирам мајчина душица и сите билки други што постојат на Смрдлива вода. Збираме печурки, се одмараме тука, од напорните денови што ги имам преку неделата, бидејќи јас имам градишна фирма, секој ден патувам
И смрлива ова вода ми е како релаксација, одмор. И јас мислам дека секој граѓан и секој човек треба да е тука да види што значи смрлива вода. Добро, смрлива вода ги има тие убавини, меѓу тоа, покрај сите убавини на смрлива вода ги има и недостатоци. Тие недостатоци ќе мора ние сами да си ги решаваме тука. Еден од проблемите кои се судира смрлива вода е неорганизирана урбена средина. За да биде организирана урбена средина, треба се да се направи некоја местна заедница или локална самоуправа, која ќе води малку повеќе брига за водата, за одвод, за заштита на природата и да почне да се спроведува урбанистичкиот план кој веќе е донесен пред 7-8 години. Имаме лошо искуство од луѓето кои доаѓаат на викенди, ќе направат ѓубре, ѓубрето го остават тука и си заминуваат без да направат она минимално заштита на екологијата. Бидејќи ако ние локалитетот смрлива вода го загадиме, а покрај локалитетот смрлива вода течат две реки, баш на локалитетот смрлива вода ја сочинуваат Коинската река, од оваа река Гевгелија пие вода. Без разлика што бунарите се во село Моин, меѓутоа од истата вода ние пиеме вода. Во смрдлива вода го запознавме и Чичко Штерио, неговата сопруга и нивните пријатели, сите родом од овие краишта кои што денес живеат во Солун. Тие со години доаѓаат овде за да ги оживеат спомените, но и за да уживаат во убавините на Кожув, а патем, како што велат, да си купат и малку здравје. Скоро 15 години. 15-16, тука имам. Доваѓа ми дека ни е мило ова место, ни е познато ни ова место. Тука сме родени ние, јас сум роден во Дојран. Летно време у Кожов план на горе, зимно време од Дојранско село, едно село Асанлија се викаше. И тука минуваме, низ два смрдлива вода, појаве план на горе, летно време, со фамилија, селите ван горе. И тука не е мило ова земјата, знаеш дека е родно место, тука не е мило. И таму у доме, таму се живееме, не може да кажеме, ама и тука што сме родени, се живееме Солун. А тука, па се доваѓаме. Кога земам пензија напред, не може да одиме. Кога земам пензија, обавезно секој лето тука смрдлива вода, сетаме ледовина тука. Една од содржините на овој локалитет е и прочунето ловиште, едно од трите најпознати ловишта во бившата југословенска заедница. Тоа само по себе зборува за високото рангирање за квалитет на просторот, каде што во целост се разбира за висока цена од која се врти во главата, може да се задоволи човековата страст за ловење. Ловиштот Милесин се наоѓа во остварија во склоп на македонски шуми. Главни карактеристики се наоѓа на надморска височина околу 700 метри. Има 320 хектари, располага со 320 хектари. Претежно има дива свина и срна. Свини има околу 200, срна има околу 100-120. Што е друго карактеристично за нашето ловиште? Располага со ловички дом. Ловачки дом кој го користат ловџиите. Главни гости во ловиштето порано беа нарочито беа од Словенија и од Германија, имаше и од Австрија, меѓутоа со самата ситуација во државата тие гости полека ги изгубивме. Предежно прошлата година, прошлата сезона имавме гости од Македонија и од соседна Грција. Ловната сезона почнува од август па се до 31 март. После тоа, ради самиот приплод на животните, се прекинува со ловењето.
Кожув е една од најбогатите планини со вода на Балканот. Може би и една од причините на овој простор да се подигнат повеќе чешми, чии што градители сакале да го овековечат и своето име. Само некои од нив ги регистриравме со нашата камера. Во средиштето на платото на Смрдлива вода, меѓу двете рекички, на импозантно место, е подигнат уште еден поинаков паметник. Моментално се наоѓаме во манастирската црква, посветена на пророк Свети Илија, која се наоѓа на локалитетот Смрдлива вода во Гевгелиско, на Кожув планина. Идејата за да изградиме оваа црквичка се роди на 2 август, на сам ден Илиден, 1990 година. Поточно да ви кажам, јас пред 15 и повеќе години добив напад на камен во бубрегот. И докторите ми препорачаа подхитна операција. Не појдов на операција, макар да камчината во бубрегот беа во големина на граф, со дубинско снимање докажано. За 10 дена тие станаа колку зрно пшеница и 12-тиот ден јас тие камчина ги исфрлив во Скопје. Меѓутоа, после еден период ми се даде прилика овдека да си направам викендичка. Јас си водев сметка дека и се плашев да не ми се стварат тие камења повеќе, се одлучив на тој потек. Со изградбата на викендичката, еден беше 1990 година, 2 август, недела, Илинден. Излегов са бајлето, станав и осетив силна желба да запалам свеќа на тој ден. И си реков, што ќе правам овдека сега на овој ден без свеќа, без црква, без... Во моментот се досетив и си собрав храброст, реков, ако нема црква, јас ќе направам црква. Идејата ја пренесов на близките во фамилијата, појдов у комши, комшиите ме прифатија, одлучивме, еден пријател го предложи ова место, дојдовме, зедовме заклетва дека ќе градиме црква. После враќањето во Скопје, отидов кај дедо Гаврил, кој беше мој добар пријател, и му ја кажав идејата моја, поддржана од луѓе. Тој се израдува и ми кажа, имаш благослов од мене да градите. И јас имам желба да видам, да ја светам таја црквичка. После благословот на дедо Гаврил, створивме иницијативен одбор, се отворивне жиро сметка, се пуштивне во собирање на средства, првите средства ги уплатив јас, почнав, 92 август 91 година ги удривме темелите, за 92 направивме карабина, многу се јавија верници, љубители, што сака да помогнат, што сака да се уградат и самите себе во овај Божји храм. И така успеавме да дојдиме до овај степен. Работите се развиваа сами по себе и од манастирска црква сакаме да направиме манастирски комплекс. Тоа значи дека имаме сега црквичка, имаме камбанарија, ни треба уште да направиме конак.
За нашиот видеозапис одвоивме ден и за кадри од околината на локалитетот Смрдлива вода. Со своите убавини, Кожув привлекува мноштво влюбеници во прекрасните панорами, во планинскиот воздух и мир, што може вистина да се доживее впечатливо. Лоджи, планинари и собирачи на лековити билки крстосуваат по овие предели, секој наоѓајќи на свој начин душевна наслада, но и замор, што останува само како бледо сеќавање. Го одбравме шумскиот пат кон местноста Асанова чешма. Од овде минува првата организирана патека што води кон Кавадарци и до другите места и врвови од Кожувскиот масив. Во непосредна близина се простираат летните пасишта и неколкуте трла и мандри. Некогаш новие простори паселе над 20.000 овци, денес 10 пати помалку. Движејќи се на оваа дестинација, од неколку локации може да се ужива во панорамата што се отвара кон Гевгелиското и Солунското поле. Овде, всушност, се судруваат три воздушни струи што придонесуваат на Кожув да се почувствува и морскиот воздух, богат со јод. Па сепак, столетните шуми се тие што Смрдлива вода и незината околина ја прават драгоцена воздушна бања. Снимивме и дел од Буковата шума, што се простира на 250 хектари, а ја именуваат како Зелено море. Најверојатно, поради тешкиот пристап, овој зелен појас, за среќа, се уште останал недопрен од човекот. Масивот на планината Кожув има богата флора и фауна. Од дрвните видови застапени се буката, и тоа под горскиот буков појас, кој се наоѓа на 1300 метри, па се до 1800 метри надморска висина. Освен тоа, тука е застапена и елата, која доаѓа до 2000 метри надморска висина, заедно со буката. Се сретнува и белиот бор, но тоа е во многу мали количини и го има до 1800 метри надморска висина. Од грмушките застапени се леската, габерот, кој во пониските делови е дрвенест вид, и заедно со дабот ги формира шикарите, кои се во ниските делови до 400 метра, со ипрна. Освен тоа, во погорните слоеви се сретнува дабот и јасенот, а доле, по течењето на Коинска река, се сретнува ендемитен вид тука на Балканот. Тоа е голиот човек, народно викано гол човек, Арбутус андрахија. Фауната, застапени се дивата свиња, од крупниот дивеч дивата свиња, и срнскиот дивеч, додека од ситниот дивеч го има зајакот. На местноста Двете уши се сретнува и ребицата камилјарка, но во многу мали количини таа ја има. Освен тоа, масивот на планината Кожув до скоро време се сретнуваше и рисот, кој во некои делови од Македонија го нема, тоа е истребен. Во последно време не е сретнат рисот, дали е и он истребен или не се јавува, се уште не е откриен. Флората, фауната, водите и воздухот се вистинската драгоценост на овој простор. Само за илустрација ќе наведеме дека мерењето од пред 10 години, извршени од еден американски институт, покажуваат 73% чист кислород во воздухот. Може би и затоа остануваш чудесно маѓепсен, обземен, со блажено спокојство при првичниот контакт со овдешната природа. Но Смрдлива вода и непосредната околина може и треба да се види и од поинаков агол. Извршен е вистински атак врз Буковата шума и врз екосистемот на овој дел од Кожув. Впрочем, еве како ќе го срочи тоа и ќе поентира Живко Мурџев, стар планинар и председател на локалното еколошко друштво. Во мојата позадина
е врвот Кечикај, висок 1788 метри, кој се наоѓа западно од туристичкиот локалитет Смрдлиево. Од мојата лева страна се наоѓаме на место кое се уште, за наше добро, за сите љубители на планината, планинарите, екологистите, се уште нечепната површина каде човечка рака или механичко средство нема допрено, она што природата го создала со векови, со милениуми, тоа се уште се наоѓа тука. Во ова време, кога се става акцентот на некој воздржан индустријски развој, се поставува едно просто прашање како да ова нечепното од природа нешто го зачуваме за нас и за нашите идни генерации. Се сеќавам на зборовите на еден грчки парламентарец, европарламентарец, кој кажа дека овие површини, она што Господ Бог го дал овдек, треба да го зачуваме, треба да се трудиме, да уподобриме, да ја подигнеме еколошката свест пред се и не само за нас, него и за сите други идни генерации. Овие терени ги користат планинарите, ги користат алпинистите, ги користат сите љубители на природата од цела држава, доаѓаат разни намерници, кои по лековите билки, кои по шумски плодови, кои заради здравје, затоа што овие предели се погодни за одржување на физичката кондиција, за припреми на спортисти, за висински припреми, а посебно за планинарите и алпинистите. На жалост, дел од сето ова природно богатство, почнувајќи од Смрдлива вода, е нарушено со тоа што имаме енормно сечење на шумата во самиот локалитет Смрдлива вода, во неговата околина, а исто така имаме и еколошко нарушување, затоа што се уште сите викендици изградени на Смрдлија вода, кој немат решено прашањето со одводната канализација, што представува еден поголем проблем. Представува проблем собирањето на цврстиот и биолошкиот отпад, кој се прави со секојдневното присуство и на оние кои имат викенд куќички на Смрдлија вода, и на туристите еднодневните кои доаѓаат овдека. Се надевам дека ќе се изнедат сили овие проблеми да бидат решени, за да не дојде до уште поголемо загадување на овој стварно природна редкост на Кожув планина. Локалитетот Смрдлива вода и овој дел од Кожув го доживеавме исполнети со восхит, но прашањето што постојано ни се наметнуваше, напуштајќи го регионот, беше може ли Смрдлива вода во иднина да се доживее и поинако? Да се поправи она што човекот овде и го скривил на прекрасната природа. Што без друго треба да се чува љубоморно и да се зачува за генерациите што доаѓаат.